Вложувањето на општината во изминатиот период во однос на спортската инфраструктура е веќе почнаа да раѓаат со плод. Деновиве нашите основни основци освоија прво место на регионалното надпреварување кое беше одржано пред неколку дена во Штип, така да веќе се пласира и на државното, односно на Олимпијадата која треба да се одржи околу 14-15 мај во Скопје. Јас се надевам дека нашите ученици, спортисти, во конкретниот случај одбојкарите, ќе бидат многу поуспешни и ќе освојат една од наградите на престојното државно правенство кое ќе се одржи во Скопје. Значи, сите оние вложувања и напори за формирањето на училишни лиги вродија со плод и јас се гордиам со ваквите деца и во однос на она што значи унапредување на спортот и рекреацијата во Општина Василево.